Со странски искуства и вмрежување со институции и поединци ќе се развие идејата за реализација на проектот Охрид Го, експертското искуство од Прага пренесено денес. Укинување на сертификатите за влез во моловите препорачува Комисијата за заразни болести. Од денес почнува кампања за закажување термини за бустер доза за лица од ризичните групи. Разговорите меѓу Украина и Русија ќе продолжат денес. Продолжуваат и напорите за евакуација на македонските државјани од Украина. Времена измена на сообраќајот на секцијата Песочан — Требеништа од 7 до 16 март, односно пренасочување на сообраќајот од лева лента на десна лента во правец кон Охрид. Времето утре сончево со мала до умерена облачност. Температура во интервал од -4 до 6 степени. Следевте Една минута вести на Охрид Ньюс.